Јадеме безбедна и квалитетна храна. Сѐ што е во промет и инспекциски контролирано е сигурно, рече денеска на средба со новинарите директорот на Агенцијата за храна и ветеринарство Никол Чебабовски. Јадеме безбедна храна, квалитетот на храната го потврдуваат производителите, значи, или преработувачите, оние кои што се задолжени за тоа, и самата бројка на инспекциски надзори, која што ви ја кажав, значи, кажува дека навистина нашите инспектори совесно си ја вршат работа. Во однос на безбедноста на храната што важи во Европската Унија, тоа се применува и кај нас, подвлече тој. Нашето законодавство, нашата регулатива во областа на храна и ветеринарство е, по самите извештаи кои што ги добиваме секоја година, една од институциите или една рамка од законодавството која е најмногу усогласена со Европската Унија. Тоа покажува дека оние мерки кои што владеат или кои што се на сила за безбедноста на храната и здравјето на граѓаните на Европската Унија, владеат и кај нас. Бабовски упати апел до граѓаните за повнимателно чување на лесно расипливата храна во наредниот период, бидејќи согласно метео најавите ни следи топол бран со над 39 степени Целзиусови.